Почитувани, власта на СДСМ префрла половина милион евра војк на изборна кампања на невладиниот сектор, а Државната комисија за спречување на корупција молчи. СДСМ најпрвин ја злоупотребија вонредната состојба и во брза постапка ги распредели средствата за невладиниот сектор кој е близок до нив. За недела дена распишаа оглас, извршија евалуација и доделија над половина милион евра. Државната комисија за спречување на корупцијата не најде за сходно да реагира и да види како тоа за 48 часа, колку што изнесуваше рокот за евалуација и избор на проектите, комисијата која одлучувала за распределување на средствата да прочита над 550 проекти со над 5500 пишани страни материјал. И дали ваквата брзина во избор не ги заинтересира, дали зад тоа не се крие веќе однапред договорена работа, кој и колку средства треба да добие? Имено, само за потсетување на Државната комисија за спречување на корупција, уште еднаш ќе ги повторам фактите од случајот распределба на половина милион евра народни пари за изборен поткуп преку невладиниот сектор. Власта распишаа оглас на 6 јуни 2020 година, кој траеше нецели пет дена, односно од 11 јуни 2020 година до 12 часот и беше со скратена документација, за потоа во рок од само 48 часа, време кое го имаа за да разгледаат 550 проекти и над 5500 страници материјал, да изберат само 40 невладини организации кои добија грант. Откако ја злоупотребија вонредната состојба, сега го злоупотребуваат и процесот на изборите. Имено на ден 1 јули 2020 година, противзаконски во тек на официјална кампања на невладините организации им се префрлаат парите од огласот. Затоа денес поднесовме приговор до Државната комисија за спречување на корупцијата да постапи за прекршување на членот 8а од Изборниот законик и член 34 од Законот за спречување на корупцијата и судирот на интереси. Ја повикуваме Државната комисија за спречување на корупцијата веднаш да реагира во однос на приговорот. Јавно ја повикуваме да ја суспендира постапката за доделување на средства на граѓански организации во период каде што изборната кампања е во полн ек, а воедно и да започне истрага за целокупната постапка за доделување на грантови, започнувајќи од соодветноста и законитоста на објавувањето на повикот, завршувајќи со одлуките на владината комисија која одлучувала која организација ќе добие грант. Социјалдемократскиот сојуз ја тоне државата. СДСМ покажа дека можат единствено повеќе криминал, можат повеќе корупција и можат само порази. Да ставиме крај на виткањето на кичмата. Исправи се, Македонија. Обновата доаѓа. Ви благодарам на вниманието.